Јас и во мојот Facebook статус не коментирав лицето кој го обезбедува, каде работи, само информирав дека се работи за лице кој е припадник на Министерството за внатрешни работи, кој претходно извршувало високи функции во Министерството и за мене и како човек и како носител на оваа функција е недозволиво такви инциденти. И затоа повикав и вчера и денеска ќе повикам внатрешната контрола, сите истражни органи да го испитаат случајот максимално, професионално до крај, без политички заднини, значи барам како што е по закон, така и уште еднаш ќе го кажам мојот став. За мене е неприфатливо припадник на македонската полиција да спречува друг припадник во вршење на службени дејствија, посебно кога се работи за дрога. Никој нема поддршка, ниту ќе има поддршка од мене за таа работа. А политичките партии да се воздржат од тоа дали некој ќе бил обезбедување или нема да бил обезбедување. Тоа кажуваме ние во МВР. Кој ќе биде обезбедување и до кога и како. Значи, во тој случај, мојот став е јасен. По закон, максимално, професионално да се изврши целата истрага и да се дојде до крај. Без никакви политички заднини. Од било која партија. Значи, не ме интересира ни една, ни друга партија. Тука се работи за напад на припадник на македонската полиција. И порано сме кажувале, напад на полицаец е напад на државата. И барам и судството и обвинителство сериозно да постапат по овој случај. Во рамките на доказите што ќе ги обезбедат.